ова се настаните на денот. Охридските угостители од денес ги спроведуваат најновите владини мерки за спречување на ширење на COVID-вирусот. Потребни се зачестени контроли на потег од Буково за да се спречи опожарување на депонијата. Голем интерес на охриѓани и стружани за рубриката «Ти си твојот град» на ТВМ. Станари на станбена зграда и хотел се обвинуваат меѓусебно за создавање од депонија. Зурли Тапани го значија почетокот на фестивалот «Пображење» во Вевчани. Подетално за најавените настани ќе ви информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Гледајте ТВМ. Денес во Охрид имавме претежно сончево и топло време со појава на локална облачност и максимална дневна температура до 30 степени Целзиусови. Во четврток на Централна Европа ќе се наоѓа центар на широко поле на висок воздушен притисок, кој што во најголем дел од континентот ќе услови претежно сончево и топло време. Во Северна и Североисточна Европа нестабилно време со врнежи од дожд кои што ќе бидат проследени со засилен ветер. На Балканскиот полуостров утре претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Максималните дневни температури од 25 до 34 степени. Во Македонија во четврток посвежо утро со облак пат на утринските температури кои што ќе се движат во интервал од 11 до 20 степени. Во текот на денот сончево, ветровито и топло време со дополнителен пат на дневните температури. Ќе дува умерен засилен ветер од северозападен и североисточен правец кој што ќе достигне брзина до 30 км на час. Максималните дневни температури во Македонија ќе достигнат до 23, односно до 34 степени. УВ индексот ќе има вредност 8. Во Охрид во четврток, по свежото утро, во текот на денот ќе биде сончево и топло. Минималната температура од 17 степени, додека пак дневната до 26 степени. Во петок и сабота, претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Попладне со минимални услови за сосема слаби и локални врнежи од дожд. Максималната дневна температура до 29 степени. Во недела, сончево и топло време со дневна температура до 31 степен. Ставува најквалитетните декоративни производи за внатрешно уредување на вашиот дом или деловен простор. Внесете топлина и стил со широката палета на бои за зидови од познатиот бренд Сандеко. Сертифицирани со врвен квалитет, отпорни на влијанија, еколошки и безбедни по човековото здравје. Уникатни тапети произведени со посебна технологија од специјални материјали. Над 130 модели, од класични и софистицирани до ултрамодерни и светскиот тренд 3D тапети со илузија на камен, метал, дрво, мермер, цветни и геометриски релјефи, пластифицирани и лесни за одржување. Внесете посебен шарм со расвета и лустери со LED технологија и модерни зебра завеси. Посетете не во Струга, веднаш до салонот за мебел Љачка. Art Wall – нова енергија во просторот. Време е вашето слободно време да го поминете во вашата градина. Направете го вашето ново омилено катче како од соништата со Garden програмата на Carmen Bau Центар. Внимание заслужува и големиот избор на светлички уреди како за внатрешна, така и за надворешна употреба. Во Carmen, како и секогаш, најквалитетниот ламинат по најповолни цени. Carmen Bau Центар.
Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Охридските угостители од денес ги спроведуваат најновите владини мерки за спречување на ширењето на коронавирусот. Отстранети се предходните соопштенија, според кои локалите одлучиле да работат со 30% од капацитетот за да се избегнат ковид документите. Ова следува по вчерашното допрецизирање на мерките од страна на владата. Охридските угостители почнаа да ги применуваат новите мерки за заштита од пандемијата кои се насила од 16. јули. За посетителите да влизат во сите објекти задолжително е поседување на COVID-19 документи, односно треба да приложат сертификат за вакцинација или сертификат за прележан COVID во последните 45 дена. Од охридските локали денес се отстранети вчерашните надписи на кои посетителите се информираат дека ќе работат со 30% од своите капацитети за да не бараат ковид документи. ТВМ ги контактираше менаџерите на кафулињата како ги спроведуваат мерките, но тие не сакаат да зборуваат пред камера. Кажуваат дека ги почитуваат мерките кои вчера владата ги допрецизира. Угостителите велат дека при проверките луѓето не годуваат, потенцираат дека проблем немаат со странските гости со охријани. Проблем се јавува со домашните гости. Многу од нив покажуваат револт и пркос дека нема да се имунизираат и се добива спротивен ефект. Не влегуваат во кафулињата и прават гужва по клупите на кеот и по парковите. Проверката на ковид сертификатите во угостителските објекти со капацитети под 30 лица е должност на вработените лица, а објектите со поголем капацитет задолжително треба да воспостават редарска служба. Угостителите велат дека поставените редари проверката на документите ја прават визуелно, а за можни злоупотреби на поединци не може да сносат одговорност затоа што немаат право да ги легитимираат гостите. Угостителите сега ги плаши падот на посетеноста и намалувањето на прометот. За еден ден во угостителските објекти регистриран пад од 50% од прометот. Останува забраната за организација на свадби, веселби, прослави во објекти од затворен тип, додека друг тип на настани на затворено може да се организираат со исполнетост до 30% од капацитетот, а максимум до 1000 посетители со задолжително поседување, приложување и проверка на еден од задолжителните COVID-19 документи. Ковид сертификатите од денеска ќе бидат потребни за влез во затворениот дел на моловите и трговските центри. Депонијата Буково постојано се опожарува и испушта чад кој стигнува и до Охрид. Од локалната вела дека пожарите се предизвикани од високите температури и несовесното однесување на поединци, поради што потребни се контроли за пронаоѓање на лицата кои неовластено се движат и престојуваат на тој потек. Во врска со горењето на депонијата, денеска се огласи и Државниот инспекторат за животна средина, од каде информираа за досегашните изречени решенија и глоби и дека, доколку не се почитуваат законските одредби и во иднина, ќе следеле санкции и мерки. Постојано се следи функционирањето на депонијата Буково, каде што деновиве повторно беа регистрирани неколку помали пожари. Јавното предпријатие Охридски комуналец, кој има надлежност за управување со депонијата, постојано врши контрола на тековното одржување, велат од Општина Охрид. Додаваат дека пожарите се предизвикани од високите температури и несовесното однесување на поединци. Веќе се поднесени соодветни пријави до надлежните безбедносни служби во врска со последните пожари, со цел да се вршат почести контроли на локацијата за депонирање и потегот во близина на истата. Очекуваме дека сторителите ќе бидат пронајдени и соодветно санкционирани, велат од локалната. Според директорот на Охридски комуналец, се додека не се реши проблемот со лицата кои неовластено престојуваат на депонијата и обавуваат таму некаква дејност како собирање пластика и железо, опожарувањето ќе се повторува. Додека останатите институции не ја завршат својата работа, односно не обезбедат чиста депонија, во смисла да нема лица кои што неовластено таму престојуваат, бидејќи скоро секој ден ние пријавуваме дека тие лица се на депонија и се предизвикуваат општа опасност затоа што тие ги палат таму огнови. Без разлика што јавното предпријатие Охридски комуналец превзема активности, ние уште утре, значи повторно ќе бидеме на терен, депонијата ќе биде целосно, значи изгасната и покриена со земја. Ние имаме таму чуварска служба, меѓутоа немаме ингеренции да примениме ниту физичка сила, ниту било што за тие лица да не бидат таму, да не ги создаваат овие проблеми. Стапуваат СВР, ги отстрануваат лицата, меѓутоа треба почесто патрулирање.
За последниот пожар на депонијата со соопштение реагираше Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН, од каде обвинија дека три месеци во градот и околните села се чувствува неподнослива миризба и чат од депонијата, а градоначалникот не преземал ништо, зошто Георгиевски не ги спроведува препораките на УНЕСКО со кои депонијата требаше да биде затворена до крајот на 2020 година, прашаа од Обштинскиот комитет. На тоа обвинување од локалната подсетија дека исполнувањето на препораката на УНЕСКО за затворање на депонијата Буково зависи од одредување локација и отворање на регионална депонија за југозападниот регион, а обврските за тоа се во надлежност на Министерството за животна средина и просторно планирање. Во врска со горењето на депонијата, со информација денеска се огласи и Државниот инспекторат за животна средина. На нестандардната депонија во два наврати извршиле надзори, издале решенија и наредби за гаснење на опожарените делови и покривање со земја, но изрекле и глоби за јавното предпријатие за сторен прекршок согласно Законот за управување со отпад. Последното решение со кое се наредува на јавното предпријатие Охридски комунален за се изгасне опожарениот дел на депонијата е од 13 јули. Од инспекторатот посочуваат дека доколку не се почитуваат законските одредби, во иднина ќе следеле законски санкции и мерки. На 17 јули пак, жители на селата во близина на планинскиот превој Буково протестираа со блокирање на пристапот на камионите и механизацијата на депонијата и бараа нејзино затворање. Пријави проблем, пополни го прашалникот, вклучи се. Голем интерес од охриѓани и стружани за рубриката «Ти си твојот град» на ТВМ телевизија. Граѓаните со пополнување на прашалниците поставени на нашиот портал tvm.mk пријавуваат најразлични проблеми со кои се соочуваат во секојдневното живеење. Но најголем дел од поплаките кои пристигнаа во месец јули се од сообраќајната сфера. 34 граѓани во месец јули пријавија проблем на повикот на ТВМ телевизија во рамките на рубриката «Ти си твојот град». 29 пријави се однесуваат на градот Охрид, а 5 се од соседна Струга. Проблеми пријавуваат лица од 30 до 60 години. Еднаков интерес има и од мажи и жени, а најзастапена е старосната група од 30 до 45 години. Најголемиот дел пријави се за проблеми од сообраќајната сфера, дури 15. 11 се однесуваат на комунални проблеми за инфраструктура и урбанизам, имаше исто 11 пријави, а 10 пријави се за еколошки проблеми. Најмалку, односно по една пријава има од здравство и туризам. Граѓаните најмногу се жалат на проблеми во сообраќајот во Охрид и Струга, проблеми со паркинг, неизградени катни гаражи, пребрзо возење во локални улици, непрописно паркирање, потреба од дополнителна сообраќајна сигнализација на некои локации, узурпирани пешачки и велосипедски патеки, индиферентноста од страна на полицијата и надлежните институции се само дел од проблемите кои не ги посочија нашите сограѓани. Пријавија и неасфалтирани патишта, канализациони проблеми, излевање на фекали и нелегални градби во Струга кај Трската конкалишта, непристапни тротоари за инвалидизирани лица. Некои од нив се согласни да ги контактираме јавно да зборуваат за наведените проблеми, некои сакаат да останат анонимни. Граѓаните предложија во информативните изданија на ТВМ телевизија да бидат позастапени теми од инфраструктура и урбанизам, потоа сообраќај, екологија, туризам, здравство и образование. Од пристигнатите пријави во месец јули, информативната редакција на ТВМ изработи прилози кои се однесуваа на поплаките на граѓаните за хаосот пред маркетот Рамстор во центарот на Охрид, за неасфалтираниот пат од касарната кон Лескоец, за несоодветното паркирање и проблемите во сообраќајот. Целта е да ги повикаме надлежните да преземат мерки за решавање на проблемите на граѓаните. Во следниот период, посветено ќе се обидеме да ги опфатиме сите проблеми со кои се соочуваат граѓаните, бидејќи нам не е важно вашето мислење. Ги повикуваме сите жители на општините Охрид, Струга, Вевчани и Дебарца да се охрабрат, да ги пополнат прашалниците на нашата веб страна tvm.mk и да пријават било каков проблем со кој се соочуваат. Нашиот тим ќе ги разгледа вашите пријави и заедно ќе се обидеме да најдеме решение. Ќе се уредува уште една пешачко-рекреативна патека. Патеката долга 265 метри ќе се протека од ресторанот Билјанини извори до спортско-рекреативниот центар. Деновиве екипи на јавното предпријатие Охридски комуналец започнаа со расчистување на теренот. Патеката е предвидено да има аморфна форма со променлива ширина со цел да се поставува урбана опрема без да се попречи линијата на движење.
Патеката со своите содржини ќе биде одделена од каналот со зелен појас од висока и ниска вегетација поради безбедност на посетителите. Предвидена е и велосипедска патека за целосно рационално користење на просторот. Со изградбата и уредувањето на патеката ќе се обезбеди непречена врска помеѓу кејот и комплексот Билјанини извори. Станари на стамбена зграда и хотел одлагаат отпад на иста локација и се обвинуваат меѓусебно за создавање депонија и расфрлање на отпадоци низ околното зеленило. Од јавното предпријатие Охридски комуналец велат дека подигнуваат огромни количини отпад долж источното крајбрежје во делот на хотелите, вилите и апартманите. Екипите кои работат во три смени и подигнуваат отпад, почесто од законската обврска, наидуваат и на проблеми, велат од предпријатието. На паркингот пред хотел Белведери се создава депонија, обвинуваат станари од соседната стамбена зграда. На просторот каде се поставени садовите за отпад има големи количини амбалажа и комунален отпад надвор од контейнерите, а добар дел завршува и во околното зеленило. Станарите до нашата редакција испратија и снимки како потврда дека дел од огромните количини отпад кои секојдневно ги генерира хотелот завршувале надвор од контейнерите. Велат дека службите од јавното предпријатие Охридски комуналец доаѓале скоро секоја втора вечер, меѓутоа ги празнеле само контейнерите, но не и амбалажата расфрлена надвор од нив. Постојано гледаме дека се изнесуваат амбалажни дјубре од не знам точно од кого, можеби од хотелот во близина. Меѓутоа, луѓето очигледно од градата не реагираат или не знаат кому да му се обрат. Мене ми е само многу жал што ова дјубришта го гледаат и сите туристи кои што доаѓаат во Свети Стефан. Мене ми е јасно дека ние не сме во централно градско подрече, меѓутоа ова е најубавиот дел од Охрид и навистина ми е жал што веќе трета недела луѓето кои што доаѓаат во посета постојано ја имаат оваа слика пред себе. Од хотел Белведере пак со контраобвинување, велат дека тие ги пријавиле станарите на зградата дека формирале депонија од смет уште во времето кога хотелот не работел поради пандемијата. Вработениот хотелот го чистеле паркингот и околното зеленило и од отпадот што го фрлале станарите, затоа што зградата немала собствен контейнер. Ние се уште го чистиме ѓубрето на станарите од соседната зграда, за да не се срамиме пред нашите гости. Станарите на зградата се уште фрлаат отпад во нашите отворени контейнери и околу низ зелениот појас, велат од хотел Белведере. Охридски комуналец подигнува огромни количини отпад вдолж источното крајбрежје во делот на хотелите, вилите и апартманите на потегот од Билјанини извори до Свети Наум. Со цел да не се трупа отпад, предпријатието ја надминува законската обврска за подигнување на отпадот од два пати неделно, вели Стефчо Маслов од предпријатието. Многу интересна туризма, бидејќи Охрид е еден од најпостојните туристички центри во Македонија. Јавното предпријатие секоја година прави напори, значи подигањето на тој отпад да биде секој дневно. Односно, тука генерираме негативни импликации финансиски, бидејќи тоа се е све на товар на јавното предпријатие, но во интерес на граѓаните. За случајот со стамбената зграда и хотел Белведере, Маслов вели дека проблемот се создава затоа што станарите од зградата и вработените од хотелот вршат мешање на картон амбалажата со комуналниот отпад, а до пред неколку денови зградата и немала собствен сад за отпад. Истиот им било безбеден од страна на јавното предпријатие, иако тоа било обврска на инвеститорите на зградите. Со европските директиви мора да се врши секундарна и примарна селекција, односно одделување на картон амбалажата од комуналниот отпад и би наполнал дека тоа подигање се врши исто секојдневно, но го вршат различни екипи. Картон амбалажата ја собираме од 5 часот попладне, значи додека има потреба, а потоа како што наполна во ноќните часови третата смена го подига комуналниот отпад. Маслов посочува дека нивните екипи во делот на хотелите наидуваат и на проблем со пристапноста на местата каде се врши одлагање на отпад поради паркирање на возила покрај самите контейнери, но и во такви случаи вели дека вршат известување до хотелите и вонредно подигање отпад наредниот ден. Автопатот Охрид-Кичево ќе биде завршен до крајот на 2023 година.
На последната седница владата ја разгледа и усвои информацијата врз основа на која го прифати текстот на анекс број 5 кон договорот за изградба на автопатот Делница Кичево Охрид. Станува збор за договорот помеѓу јавното предпријатие за државни патишта и корпорацијата Синохидро, според кој се утврдува рокот за завршување на работите на оваа делница на 31 декември 2023 година без никакви дополнителни финансиски импликации по буџетот на Република Македонија, информираа од владината прес-служба. Зурли и тапани помешани со богатиот староградски мелос, синоќа во Вевчани го означија почетокот на 11-тото издание на Фестивалот за народна култура по Брајање. На сцената настапија културно-уметнички друштва од земјава и од соседна Србија. Зурлите и тапаните одекнаа високо на Јабланица. По 11-ти пат синоќа во Вевчани свечено беше отворен фестивалот на народна култура по Брајање. Фестивалот останува верен чувар на богатата традиционална музика и песна на вевчанскиот крај, заслужен за силна афирмација на македонската вековна култура и збогатување на туристичката понуда во Вевчани и регионот. Фестивалот на народна култура по Брајање Вевчани е значаен за развојот на фолклорната традиција во Република Македонија, но и за други учесници од други држави што кои доаѓаат тука, кои не посетуваат секоја година. Исто така е многу значаен за промоција на туризмот во Вевчани во летниот период. Овој фестивал по наше, значи е многу значаен фестивал за Вевчани, за промоција на културата, да речеме и туризмот во Вевчани, бидејќи во овој период навистина имаме голем број на туристи што го посетуваат Вевчани баш и ради овој фестивал. Вевчани од секогаш бил достоен чувар на традицијата. Со векови го негува и презентира фолклорното творештво и богатото македонско културно наследство. Во Куд Дримкол членуваат 150 фолклористи, почнувајќи од 6 до 60 години. Невестинска носија, да, богата која што ја носеле невестите во Вевчани. Покрај сценско-уметничката презентација, наурската инструменталната и вокалната култура во рамките на фестивалот се реализира и програмска содржина. Народната култура во Вевчани инспирација за ликовните уметници, на која тема сликаат академски сликари, во едно и стручна едукативна вечер, народните ура низ призмата на етнолошките записи. Со брза интервенција на Охридската територијална пожарна единица изгаснат е пожар во населбата Бејбунар. Попладнево во 14 часот и 25 минути во Охридската пожарна бил пријавен пожар кој ја зафатил боровата шума во близина на местото викано Мечкина дупка. На опожареното место интервенирале 7 пожарникари со 2 возила, информира Спасе Прентовски, командир на територијалната противпожарна единица. Пожарот бил ликвидиран во 14 часот и 55 минути и не предизвикал голема материјална штета. Во продолжение да ги погледнеме вестите од светот. Силно невреме ја погоди Австрија, при што беа активирани повеќе свлечишта. Во градот Вордер Кримл свлечиштето затрупало воз кој се обраќал во тој дел од земјата, при што повредени се 3 лица, од кои едно потешко, соопштиле тамошните власти. Австрийските служби користеле тешка механизација за да ги отстранат големите количини од земја и остатоци што го затрупале возот. Околу 70 луѓе биле заглавени во автомобили помеѓу две свлечишта. Евакуирани биле повеќе од 180 луѓе, а како што пренесуваат агенциите, пожарникарите оделе од подрум во подрум за да ги спасуваат граѓаните кои биле заробени од свлечиштето. Властите се обидуваат да утврдат колкава е штетата. Талибанските водачи кои со години беа во екзил во други земји почнаа да се враќаат во Афганистан, а евакуацијата на дипломатите и цивилите продолжува со воените авиони на западните земји. За сега нема информации кога повторно ќе се воспостават цивилните летови на аеродромот во Кабул. Најмалку 17 лица се повредени во стампедо во близина на влезната порта на аеродромот во Кабул, изјавил представник на НАТО за Reuters. На цивилите им било кажано да не се собираат околу аеродромот ако немаат пасош или виза. Не било пријавено насилство од талибанците околу аеродромот, соопштил официјалниот представник.
Инаку на талибанците во моментов им биле достапни само 0,2% од вкупните 9 милиарди долари од девизните резерви, соопштил на Твитер превеганиот гувернер на Централната банка Аджмал Ахмади. Афганистан своите девизни резерви главно ги чувал на сметки во странство. Од 9 милиарди долари 7 биле во готовина, злато, обврзници и други финансиски инструменти кои се чувале во Американската Централна банка. Неименуван член на Американската администрација за Reuters изјавил дека Вашингтон нема да им ги даде на располагање на талибанците средствата на афганистанската влада што се чуваат во Соединетите Американски држави. Американските цариници заплениле најмалку 120 пратки од Кина со повеќе од 3000 фалсификувани потврди за вакцинација против COVID-19, пренесуваат американските медиуми. Пратките биле запленети во пристаништето Мемфис во Тенеси, а биле испратени на адреси во неколку американски градови со декларација дека содржат честитки. На сертификатите имало оставено празно место за личните податоци, за датумот и времето кога е примена вакцината, од кој производител, серијски број, а во горниот десен агол имало символ на Американскиот центар за контрола и превенција на болести. Меѓутоа, фалсификатите содржали и правописни грешки и нецелосни зборови и биле увезени од субјекти кои не се поврзани со Центарот за контрола или други здравствени услуги, пишуваат медиумите. FBI предупреди дека купувањето, продажбата или употребата на фалсификувани сертификати е кривично дело и сторителите може да бидат осудени на затворска казна до 5 години и да платат парична казна. Почитувани гледачи, ова е се во првото издание на Дневникот. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.